Добре дојдовте во дневниот хороскоп за 4 септември. Да видиме што носи денот. Најпрвин, овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира, но верувај си најмногу на себе си. Овен. Совет. Денес преземи иницијатива, но без брзање. Мудроста е твој сојузник. Афирмација. Денес сум храбар и спремен за нов почеток. Бик. Совет. Побарај удобност во секојдневието и наслади се со малите нешта. Афирмација. Ја прифаќам стабилноста и уживам во малите радости. Близнаци. Совет. Разговор со вистинската личност ќе ти донесе јасност. Афирмација. Мојот ум е јасен, а зборовите ми носат хармонија. Рак. Совет. Слушни го срцето. Блиските луѓе ќе ти го наполнат денот со топлина. Афирмација. Љубовта и семејството се мојата сила. Лав. Совет. Време е да блеснеш и да покажеш креативност. Не се воздржувај. Афирмација. Секој ден ја носам мојата светлина и самодоверба. Девица. Совет. Организирај ги мислите и плановите. Денес ти оди лесно. Афирмација. Јас сум фокусиран, фокусирана и мојата јасност ми носи успех. Вага. Совет. Балансирај меѓу обврски и забава. Хармонијата е клучот. Афирмација. Во мојот живот владее рамнотежа и спокојство. Скорпија. Совет. Денес интуицијата ќе ти открие нешто важно. Верувај. Афирмација. Мојата внатрешна мудрост ме води секогаш правилно. Стрелец. Совет. Излези од рутината. Дури и мал чекор ќе донесе авантура. Афирмација. Отворен, отворена сум за нови искуства и радост. Јарец. Совет. Работните обврски се лесни ако ги поделиш. Не носи сѐ сам или сама. Афирмација. Моја сила е дисциплината, а моја мудрост е одморот. Водолија. Совет. Сподели идеја. Денес твојот збор може да инспирира некого. Афирмација. Моите идеи се светлина и инспирација за другите. И Риби. Совет. Слушај го чувството. Тоа денес е твојата вистинска мапа. Афирмација. Ја следам мојата интуиција и живеам во хармонија. Ако ви се допадна видеото, претплатете се на каналот за секој ден инспирација. Поздрав и секое добро до наредно слушање.